Предпладнево во земјава времето е облачно со врнежи од снег. Висината на снежната покривка во Мавровијанови изнесува 78 сантиметри, во Лазарополе 51, Крушево 41. Од градовите највисока снежна покривка има во Тетово и Дебар 20 сантиметри, потоа во Дојран и во Претор 17, Битола 16, во Скопје 15, во Гевгелија 14, Струмица 12 сантиметри, а во другите места снежната покривка е под 10 сантиметри. Во текот на денешниот ден времето во земјава ќе биде облачно и студено со повремени врнежи од снег. Сепак поинтензивни врнежи ќе има во предпладневните часови, особено во јужните делови. Температурата денеска ќе биде во интервал од минус 4 до 0 степени. И во Скопје околината облачно и студено со повремен снег, а температурата ќе достигне до минус 2 степена. И во наредните денови ќе бидеме под влијание на студена и влажна воздушна маса, што ќе услови студено време со повремени врнежи од снег. Овие врнежи ќе бидат позастапени во западните делови, што се однесува до температурите, до четврток ќе бидат под просекот за овој период од годината. Утринските температури на секаде ќе бидат под нулата, а најстудено ќе биде во четврток наутро, кога на места ќе се спушти и под, ќе биде околу минус 15 степени. Од петок и во деновите од викендот ќе имаме пораст кај дневните температури.